Трета година по ред, Ротари клубот Кочани Виница беше домаќин и организатор на Оризовата хуманитарна вечер, што викендов се одржа во хотелот Градче. Присуствуваа поголем број членови на клубот, како и нивни гости од другите клубови во Македонија, но и од странство. Секоја година раководството на Ротари клубот средствата што се собираат како донации ги наменува за хуманитарна цел, а годинава парите ќе се вложат за уредување на едно од основните училишта во Кочани. Оваа година истата овие средствата што ќе ги собереме ги наменуваме за хортикултурно уредување, односно оплеменување на еден од холовите, внатрешен дел во основното училиште Кирил и Методи, каде што планираме тој дел да го оплемениме, да поставиме канделабри, да поставиме бекатон плочки, значи да го уредиме, каде што учениците, особено оние од најмалите категории, генерации, ќе можат, заради нивната безбедност, во склоп на училиштето да ги уживаат своите ужинки. Тоа е целта. Ние веќе имаме дружба, имаме соработка со сите ротари клубови од Македонија. Оваа вечер ќе бидат присутни Штип, Куманово, Кавадарци, Битола, а исто така имаме соработка и со клубови од земјите во регионот, така да оваа вечер гости ќе ни бидат од ротари клубовите Сремска Митровица, Ниш, ќе дојдат гости од Бугарија, од ротари клубот Банско Разлог, така да имаме поддршка и од нив. До крајот на годината Ротари клубот Кочани Виница планира да биде организатор на уште едно дружење, на кое покрај забавата ќе има и едукативен дел. Планирано е предавање посветено на одбележувањето на Мовембер, месецот на борба против карцином на простатата, кој е втор причинител за појава на рак кај машката популација. Собраните средства од ова дружење ќе бидат уплатени во Фондацијата Мовембер заради подигање на јавната свест и подобра заштита од ова заболување.